Типични заболувања постојат кај кожата. Особено заболувањата се најчесто хронични, значи таа траат долг временски период, тешко се лекуваат, рецидивираат, значи додека заминале, повторно се вратиле. Тоа го отежнува и нивното лекување, но факт е дека ако имаме правилна нега и грижа, тогаш ситуацијата ќе биде многу подобра. Есента е најблагодатно време за кожата, меѓутоа ако нема вакви временски варијации големи. Ако станува збор за постепено намалување на температурата, тогаш станува збор за еден многу мирен период за кожата. Само мал број на болести се влошуваат во есен, за разлика од пролет, кога се присутни типични алергии, кога се присутни зајакнување на екземи, псоријази, повторно ги спомнам затоа што се многу чести, во есен некако сето тоа да се стабилизира. Но сепак постојат одредени заболувања кои што или се фаворизираат, се зајакнуваат, или тогаш за прв пат се појавуваат.